Да, се наоѓаме веднаш на главната улица во Стар Дојран. Овде е шеталиштето и патот кој што води кон соседна Грција. И веднаш зад мене е куќата која што утрово изгоре во пожари, во неа загина едно женско лице. Како што дознаваме од СВР Струмица, пожарот е пријавен некаде околу 7 часот и 20 минути. Дошле пожарникари од противпожарната единица од Гевкелија и од Богданци, интервенирале и пожарот е изгаснат, иако се уште се гледа како излегува чад од самата куќа. Меѓутоа, очевици сведочат за ужасните моменти кои што предходеле на оваа невидена трагедија овде во Дојран. Имено, работници кои што работат веднаш спроти куќата, слушнале утрината крици од куќата, меѓутоа било тешко да се лоцира затоа што има високи дрвија, бујна вегетација, и се дури не бил видлив огнот, тие не биле свесни што се случува во непосредна близина. Предлагам да ја слушнеме изјавата на очевидецот. А да ја прашам, имало пожар са бајле? Вие сте тука? Тука беше, да. Бев тука, јас лично се јавив на пожарна. Вие се јавивте? Да, лично. Кога го забележавте? Кога 7 сати са мале. Прво пискаше. Викаше жената, па после престане тоа и видовме пламен како излегува. Јавеле, ние отидовме да видиме шо е, како е, викавме, не се јави никој. И после тек пожарната дојде наком сад време, не знам колку точно. Оно веќе, кој куќата веќе изгоре. Пожарната пристигна, ама пошто од Гевгелија доаѓаат оддалеко, додека стигна до тука, тоа која нема, тоа не е пожарна како треба тука. Да. А за колкава жена станува збор, дали ја може би познававте? Па, ја знам, ја запознав тука, у Казибланка работеше, чистеше таму, 35 годишна жена. И тоа е, толку знам јас за неја, не знам повеќе. Така, вие колку време сте тука? Јас сум месец дена тука. Со часови траеше увидот на надлежните екипи. Откако е изгаснат пожарот, телото на починатата жена е пронајдено во куќата и по наредба на јавен обвинител тоа е предадено на обдукција. Жителите на Дојран се вознемирени, не сакаат многу да коментираат за оваа несреќа и како што велат, ретко се случуваат вакви големи трагедии, особено во летниот период. За сега тоа се информира. Информациите се надевам дека во краток период надлежните ќе излезат со повеќе информации околу причините за настанувањето на пожарот во кој што ќе спомнам изгоре покривот и горниот спрат од куќата, а едно женско лице го загуби животот. Студио.